На денешната пресконференција, министерот за правда Бојан Маричик ја информираше јавноста во врска со извештајот на Европската комисија за Северна Македонија. Министерот потенцираше дека овој извештај представува доказ за посветеноста на работата на владата на нашата држава. Во извештајот ни дадоа признание за добриот напредок на реформите во правосудството, како и во борбата против корупцијата. Воедно и се констатира усогласеност на законската рамка за заштита на човековите права со европските стандарди во најголема мера. Зголемени се напорите на нашата земја и остварени се видливи резултати како во судството, така и во борбата против корупцијата и организираниот криминал. Како резултат на незините реформски напори, во последниве години Северна Македонија постави механизми за независност и одговорност на судството, како што се правила за именување врз основа на заслуги, проверка на имотот и судирни интереси, стојат овие зборови во извештајот на Европската комисија. Воедно во извештајот се одава признание за добриот напредок на имплементација на стратегијата за реформи во правосудството, во која се адресирани итните реформски приоритети од извештајот на Прибе, како и препораките од Венецијанската комисија. Европската комисија има и пофални зборови за проактивната улога на судскиот совет, особено во делот на примената на новите правила за именување и унапредување на судиите, како и за утврдувањето на дисциплинска одговорност и разрешување на судиите. Важно ќе биде на крајот на процесот, на крајот на идната пролет, да имаме квалитетен закон кој што ќе ги имплементира забелешките на ОПСЕ од ИХР, ќе го зголеми степенот на демократијата со цел да ги мотивираме граѓаните, но и учеството на истите, бидејќи е многу важно да ги мотивираме да учествуваат во изборите и да го дадат својот глас за оние кои мислат дека се најквалитетни, рече министерот Маричик.